Брачен пар од селото Дулица во Македонска Каменица вчера вечер го загуби животот во водите на езерото Калиманци. Полицијата ја потврди веста за трагедијата, а дежурниот лекар од Итната медицинска помош во Делчево информираше дека безживотното тело е донесено во Итната дежурна служба. На телото синоќа се вршеше обдукција со цел да се утврдат причините за кои довело до смрт. Настанот се случил вчера вечер, односно попладне околу 16 часот. Според првичните информации, автомобилот марка Форд и безживотното тело на 30-годишната жена на површината го забележал најпрво полицаецот кој патрулирал на магистралниот пат Кочани – Македонска Каменица. За сега нема потврда дали е пронајдено телото на сопругот, кој се претпоставува дека го возел и возилото. Според информацијата од жителите од Македонска Каменица, возилото излетело од магистралниот пат во близина на приклучокот на локалниот пат на село Дулица. Не се знае дали сега загинатите, односно дали се приклучувале кон селото или излегувале од него. Повеќе информации за денешната, односно за вчерашната трагедија, надлежните од полицијата најавија за денеска.